Основниот суд Скопје 1 денеска потврди дека до нив пристигнало известувањето за симнувањето на имунитетот на шестмината пратеници од Собранието на Република Македонија. Известувањето е доставено на надлежните суди на претходна постапка, со што се зададени услови да се постапува по предлогот на обвинителството, велат од судот, но не соопштуваат дали пратениците се повикани утре да се произнесат, како што објавуваат дел од медиумите. Членовите на Државната изборна комисија по локалните избори се почестиле со бонуси во износ од четири месечни плати за нивната работа на предвремените парламентарни избори во декември минатата година. Пак си поделиле бонуси во висина од пет месечни примања. Информацијата ја обелодени американскиот амбасадор Џес Бејли, кој имаше предавање за борба против корупцијата на Факултетот за безбедност во Скопје. Од ДИК најавија писмен одговор откако ќе се консултираат сите членови. Стефан Спасов, Григор Јовановски и Александар Михајловски, синовите на актерите Драган Спасов Дац, Владо Јовановски и Тони Михајловски, се дел од актерската екипа во претставата „Ничија земја“, која во петокот беше откажана во знак на протест против одлуката за притвор на Владо Јовановски, осомничен за насилните протести на 27 април. В.д. директорот на МНТ Драган Спасов Дац за Нова изјави дека во наредниот период ќе биде формирана дисциплинска комисија која ќе одлучи дали и какви казни ќе има за актерите кои одбија да ја одиграат претставата.